Малешнет вести. Синоки в спортската сала Македонски бранители бе отворени вторите спортски игри в Мал футбол. Правиме добро, ако се грижиме за здравието, а највеќе се грижиме за здравието, ако спортуваме. Здравието може да се чува на пријатен начин, со спортување. Со самото тоа, истовремено се грижиме за здравието и се дружиме. Преварот започна со 10 екипи од територијата на Обштина Берово, а турнирот го отвори градоначалникот на Обштината Драги Наджински, кој ја истакна важноста на спортувањето, не само од аспект на одржување на здрав надпреварувачки дух, туку и како можност за дружење, забава и респект. Зашто целта на таквите надпреварувања е да се дружиме, да поразговараме, да го подобриме нашето здравје, толку преку спорта. Нека не ви биде императив резултатот. Нека ви биде императив дружењето, пријателството, за на крајот, по завршувањето на спортските игри, од оваа сала да излеземе сите како победници. Веднаш по отварањето беше одиграно комплетното прво коло. Во нашето видео можете да погледнете некои од најинтересните моменти.